15! Државна помош на родителите кои имаат три деца. На секој дел од територијата се однесува за сите и е во функција 8.000 денари. и посебна заштита на децата. Тато, ај смени програм. Чекај, чекај, Злато, ова да го дочитаме, видиш. Тука многу важно кажува. Српска, гледаш ли, бе? Гледам. Ама гледам, Сакам да гледам цртани. Молим? Сакам да гледам цртани. Добро, бе, ќе гледаш цртани, чекај да го гледаме ова сега. Ова е битно од владата соопштение, кажуваат што да правиме. Аре, само политика гледате тука вести, ај сменете. Синко, ај седете мирни сега. 8.000 денари за секое четврто дете. Е, бе, Српска, бе, што испуштаме, бе, Српска, бе. Е, а ја ко ти зборев, ајде да си направиме четврто. Ти касно било, не знам што било. Ко ти зборев. Што не ме викна, дојди, ти зборев. Што да те викнам? Па ти не беше тука. Викни ме. Ја не бев тука, па ти не беше тука. И сега да си имавме четврто, 8.000 денара за четврто дете. Ја владава какви овакво прави. Кампањи све, сакаат да помогнат и за фамилии и све. Си прават, ама сега ние што да правиме? Е, па Три имам. Никад не е касно нешто. Е, да бе, никад не е касно, ние дур направиме, дур тоа се роди, отиде тоа, после нема да важи. Слушај. Што? Абе, можда е прав момент сега да ти кажам. Што да, како да ти кажам? Абе, јас Проектот Трето дете е проект за државна помош. Јас имам едно вонбрачно дете. Што? Ето, јас знаев Ти одма што. Не си нормален. Не сум нормален. Ти си бил ѓубре, бре. Е, па ти кога беше у Либија, 2 години беше у Либија. Е, е, ај. Еве сега да искористиме прилика, ја не ти викам да го земеме со нас да живее. Да го пријавиме сега, четврто дете, ќе го пријавиме, ќе дојдат, ќе не пребројат, пак ќе го вратиме. А па, за така може? И па, И па, па ајде. што ти зборам јас? И па, ајде, оди. И па тоа ти зборам да го пријавиме, да лапнеме ова парички што се 8.000 денари за четврто дете и готова работа. Ај. Ај, вие гледате. Ајде, ќе гледаме телевизија, ќе им пуштам јас на децата Ајде. цртани, ти оди. Ајде. Ајде. Сега сакате цртани? Да. Да. Ајде. Кај е далинското? Го зема и далинското. Ево Јураков. О, се вративте? Николче, Николче. Еве го. А, Ево го. Машала, голем. Е, сега да ти кажам, он е мене синче. А ова тебе, синко, ќе ти дојде како службена мајка за да ти дреда, така да завршиме некоја работа, а? Нема проблем, нели? Не. Е, така. Камо, чекај да те видам. Личен си, личен. Слушај, синче, сега да ти кажам, ти имаш и братче и две сестричиња други. И јас сега ќе ги викнам и вие да се упознаете, важи? Важи. Е, деца! Деца, ајде, деца, дојдете, деца! Дојдете да видите нешто, кој дошол, леле, леле, кој дошол? Не викај. Кај се децата? Не викај. Абе, кај се? Шо кај се? Дојдоа и секој си го зема своето. Како бе секој си го зема своето? Е, како? Па, законот и за другите е важел. К15!